Прашање е што значи терминот бугарин во 1014 или 16 година од кога датира битулската плоча и што значи денес терминот бугарин. Дали тоа што бил бугарин Иван Владислав на бугарската плоча значи дека и денешните жители на Република Македонија, на современа територија на Република Македонија, која во тоа време е во склоп на Самуилово царство, сите тие луѓе тука се бугари. И дали терминот бугарин значи термин во етничка смисла, во национална смисла, во која ние денес сваќаме што значи бугарин или македонец? Дали значењето на македонец или бугарин денес може ние 1000 години наназад да го рефлектираме, да го проектираме и да кажеме тоа е едното исто? Бугарин во 2014 година и бугарин во 2014 година едното исто. Тоа е апсолутно неприфатливо за современата историска методологија, за теориите, за развојот на нациите. Тоа значи дека нациите се едно група луѓе кои се создадени пред 2000 години и патуваат низ времето без при тоа да имат никаква еволуција, никакви промени. Оно што биле македонците, да кажам, пред 2000 години од времето на Самуил и денес, тоа е едната иста нација. Исто важи и за бугарите. Значи, мора да внимаваме кога ги користиме изворите. Ние мора да ги толкуваме изворите во соодветен контекст, политички, временски, обществен, културен. Не може да, ако тој бил самодржец на бугарската држава, ако таа Самуилова држава на територијата на современата денешната територија на Македонија, ја продолжува царската традиција на бугарското прво царство, дека тоа е таа иста бугарска држава, дека тоа е истиот бугарски народ и дека сите што влегуваат во таа држава се бугари. Тоа е за современите сваќања на нациите, на модерните сваќања на нациите, на идентитетите, неприфатливо. Кога се почетоците на етногенезата на модерната македонска нација? Јас никогаш не сум го сакал тој збор етногенеза. Не знам на кој начин тој збор може да се свати што тој всушност опишува. Меѓутоа, генерално нациите, националните идентитети се современи категории. Тие се категории кои почнуваат да се создаваат во 19-тиот век, посебно на Балканот и во 20-тиот век. Така да процесот на создавањето на современата македонска нација, на она денес што е современа нација, треба се бара негде во 19-тиот век. Почетоците, прапочетоците на протомакедонизмот, а не да го бараме во времето на Александар Македонски. Поедноставено, бугарскиот пристап е дека до Втората светска војна сме биле еден народ, а дека потоа некој решил од нас да направи нешто друго, да не скара, оддели од бугарите и со декрет да не направи македонци. Тоа, според мене, како историчар, е неприфатливо. Значи, вие од ништо да создадете нешто. Екс нихилио да создадете нација македонска. Ако се погледнат изворите во 19. век, вие ќе видите дека има процеси на проява на македонски протоидентитет, протомакедонизам, луѓе кои се чувствуваат поинако. Па дури и во регионално да смисла, да кажам. Тие потекнуваат од оваа територија и веќе се поразлични од оние кои живеат на бугарска територија. Да не зборам, нели, за Мисирков, кој јасно изразува дека треба да се развива посебна македонска нација. Тука е Георгија Пулевски, автодидакт, кој сепак чувствува дека тоа е нешто поразлично од другите. Постојат и други примери понадолу, ако одиме. И сега да се тврди дека не постоело ништо пред тоа, туку со 44 година со декрет е создадено, тогаш треба да се негират некои историски факти.